Синдикатот бара оставка од директорот на Центарот за управување со кризи Агрон Буџаку. Председателот на Синдикатот на вработените во ова државно тело, Илија Бојаровски, вели дека 6 месеци немал средба со директорот за да му ги соопшти барањата на вработените. Потребно е да се поставуваат професионалци и непартиски личности за директори и заменици во ЦУК, луѓе кои се професионалци во сферата на одбраната и безбедноста, и кризниот менеджмент се разбира, со тоа професионално ќе се решаваат работите во органот на државата, а истовремено ќе се изедначи Центарот за управување со кризи како орган на владата во поглед на поставувањето на први луѓе, директор и заменик директор, со Управата за безбедност и контраразузнавање и Бирото за јавна безбедност. Агрон Буџаку, директорот на Центарот, вели дека председателот на Синдикатот не зборува во име на организацијата, бидејќи од минатата година не е одржан состанок со членовите. Поради тоа изразува сомнеш дека можеби работи за туѓи цели. Можеби некој од внатре сака да стане директор и ги пласира овие информации. Јас ниту го носам законот, ниту сум компетентен да го оценувам. Бев министер за транспорт каде имав 8 сектори за што требаат 8 дипломи за да се врши функцијата. Тоа се прави за мое девалвирање или на функционерот кој се подготвува да дојде на оваа функција. Подпредседателот на Синдикатот на вработените во Центарот, Иван Митровски, пак во телефонски разговор ни потврди дека од минатата година немаат одржано средба со членовите на Синдикатот, организација за која председателот вели дека број 48 члена.